Кога пред 2-3 децении ни кажуваа дека ќе дојде време водата да ја купуваме на литар, не ни се веруваше. Кога ни велеа дрва ќе се купуваат на кило, пак не ни се веруваше. Кога ни ги спомнуваа мобилните телефони, мислевме некој се занел во некаков филм. И кога ни навестуваа дека место со пари ќе плаќаме со картички, ни звучеше како нестварна фантазија. Сега вела дека во блиска иднина ќе се укинат парите и дека во раката ќе ни вградат чип со кој се ќе може да се купи и плати. И пак не ни се верува. Меѓутоа, една позната германска телевизиска куќа му соопшти на германскиот народ дека се укинуваат парите и дека на сите ќе им биде вграден чип во десната рака и азбесна јавноста. Залудно, новинарот им објаснувал како експертите се согласни дека им е дојден крајот на книжните пари, бидејќи тие се едноставно непрактични, може да се скинат, да изгорат, да се украдат. Аргументирајќи го образложението со примерот на суперразвиената Шведска, која речиси целосно ги повлече парите од оптек, бидејќи сите плаќаат со картички. Втората иновација е вградувањето на имплант на сите во рака, што е безболно. Него загрозува здравјето и е многу посигурно и попрактично отколку книжните пари. Укинувањето на кешот ја тресе Европа како торнадо. Започна во Италија со образложение дека е тоа добар начин за борба против мафијата. Во Холандија стапи во сила закон според кој кафулињата не мора да примаат кеш доколку не сакаат. На последниот состанок на светските мокници, односно на развиените 7 земји, се расправаше за укинување на парите, односно кешот од оптек во сите земји во Европа. Нема веќе печатење пари, нема трошоци, нема грабежи на банки, поточно ќе се знае кои со какви пари што купил. За секоја плакење од пекара до тоалет, банката ќе наплаке провизија и на плакачот и на тетката во клозетот. Колку попрзо се овистинат овие најави, толку поголем ќе биде притисокот врз граѓаните да го трошат кешот или да го стават во банка.